Пред три децени ја отворивме нашата прва продавница во на Слобота Карпуш 3 со само 15 години, со 15 вработени. И тогаш никој не веруваше од таа една продавница во што денеска ќе прерасне Тинекс. Нашата визија е да бидеме ланец во кој што луѓето ќе препознаваат квалитет, искрен однос и ќе сакаат да купуваат и да работат. А пак нашата мисија е да бидеме дел од секојдневието на потрошувачите, како најдобар ланец на маркети во Македонија, да понудиме најголема вредност, секојдневно да ги надминуваме нивните очекувања. Сега по 30 години ние ја надминуваме нашата визија, станавме синоним за силна, професионална, одговорна македонска компанија. Нашето семејство секојдневно расте, нашите услуги и продукти се прошируваат, а нашата посветеност кон нашите потрошувачи е се посилна и посилна.